Спречен обид за киднапирање на две деца во основното училиште Страшо Пинџур во општина Карвинци. Според правичните неофицијални информации, утринава после 9 часот и 30 минути имало обид за грабнување на двајца соученици од 609 одделение, но истиот бил спречен од други ученици и персонал на училиштето. Неуспешниот обид го потврди и градоначалникот Виктор Паунов, но од секторот за внатрешни работи Штип тврдат дека немало обид за киднапирање, туку момче поканило ученичка за да одат на кафе и најостро ја демантираа веста дека имало било каков обид за грабнување на малолетно лице во училишен двор во општина Карвинци. Денеска 5.12.2023 година во 9 часот и 52 минути во СВР Штип од основното училиште во општина Карвинци е пријавено дека околу 9 часот и 30 минути во училишниот двор со патничко возило Голф дошло младо машко лице кое според пријавеното поканило ученичка да влезе во неговата кола за да одат на кафе, но таа веднаш се вратила во училиштето и пријавила кај директорката. Се работи на расчистување на случајот. Пласирањето на вакви спекулации од кои дели во дневно политички цели е со цел да предизвикаат паника, вознемиреност, постојано чувство на страф и несигурност кај граѓаните, велат од секторот за внатрешни работи Штип, од каде апелираат до граѓаните да не наседнуваат на вакви спекулации. Инаку во училиштето има безбедносни камери и истите се анализираат, а мотивите и сторителот за сега не се познати, но алармот е вклучен. Безбедноста мора да биде на едно повисоко ниво, бидејќи во оваа општина последните неколку години, речи се и да не се чувствува присуство на полициски службеници, вели градоначалникот Паунов. Тој посочува дека ова е сериозен проблем кој сите заеднички треба да го решаваме и да го сватиме многу сериозно. Инаку во меѓувреме се работи на расчистување на случајот.